Да, шушкава. Но тука не сме за тоа. Да, потечени ми се очите. Но знаете зошто. Сега одиме на следниот поклон, број 10. Oh my God! Влегуваме во двоцифрени броеви. Јас се молам за 16. Доста. Има much nicer things. Ако мене тоа ми се свиѓа. Затоа што тоа е единствениот поклон што знам што е. So close, no matter how far. Ниеден ден не ти се паѓа. 13. Пак со зброи, искрено, ама ајде да видиме. Не. Ајде го прво. Што пишува? Да видиме. Многу е лесно. Да видам што пишува. Tiny details for your gaming time. А, ова е Гейминг за Чекај на малку. Сонито или да? Ова е нешто најмало што ќе добиеш. Значи, пази внатре да не го видиш. Значи, Па може да не го видам, видам како е ова. Многу е мало. Воздух е? Многу е малечко. Ајде, гумичиња некои се. Disappointed Oh my А, не. God. Ти толку се, две се, нели? Face. Две се, да. Да, одма да ги ставим. Се надевам дека ќе соберат. Би требало? Собираат? Да. Само Пази, само да Аха, не се. Собираат. Не, мора да соберат. За PlayStation се? Да. За Мислам дека PlayStation се се за само Xbox. треба малку поише она. Не, не, PS се. Математика нема да го собере. Фейл. Не е фейл. Да, фейл. You have to try harder. Нема што try harder. Нема, од едно место се става, од другото излага. Да, може. Фейл, дами и господа. Ама јаки се вака. Не се јаки. За по дома. Не се јаки. Дојдовме случајно 2 сати пред летот. Не знам колку искалкулиравме толку глупо. Ама сега одиме да мирисаме парфеми. Ова е целта. Ова е следната цел, само да ја најдам, да ја најдам, да ја најдам. Еве ја. Еве ја следната цел. Време е експертот да тестира сапун. Колку е бужи, само, ајде. Мало има Алцхајмер, гледај се, ќе му текне после 5 минути да пушти вода. А. Дај на тоа. Еве, еве, што би рекол со Алцхајмер. Исти имаат алергија, знаат за очите. Оди тука. Кантичево? Кантичето лудо, лудо. Уште едно и сега тестираме, како рече, колаген firming fit body milk. А, да видиме. Да го видиме како е. Изгледа. Да го мириснам. Убаво мирис. Да. О, о. Мето. Ама сега го тестираме овој. Prada Ocean. Респект. Респект. Тоа е кога имате 2 сати време до летот. Ама интересно ни е, не се жалиме. Ова сигурно некое дете го има донесено овде. И некоја мајка има речено не. Прејако. Уиу, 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 уиу. Свесни сте. 5 евра, два жетона. Ајде, дете? Ајде. Не, не, не. Да, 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 да. Не се будали, што ќе ни ова? Абе, како што ќе ни е, досадно е. Ете ги два жетона. Ајде се, ве молам, приседните, госпоџо. А мислиш да се активираат двете на еден жетон? Не. Овде се става жетона? Каде бе? А, ваму доле. Да се опуштите малку. Погледот, искрено лудило е погледот. Па, па, Swiss Airline. One day или day one? Ајде видиме. Оп. Се дешава нешто? Да. Те масира? Како е? Win? Добро, ајде одиме сега на другиот престол. Парфемот инаку добар, проекција има, го осеќам. Па. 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 Овде оди жетончето. Штрак. Како се вика? Шијацу, о, о, секое евро вреди ова, да знаете. Не знам дали се гледа. Има прича? 10 минути. Респект. I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind. I'm unaligned with my body and mind. It's playing tricks. I say I'm fine, but really it's hurting me deep inside. 'Cause I've been dreaming about you. Ooh, I've been wishing that I was next to you. Бум, назад во Словенија. Не снимивме многу во Македонија, затоа што баш уживавме. И не ни се снимаше толку. Ама, you know the drill. Значи, оп, само се одбра. Само се одбра. Да видам? Два. Омо кај го. Ајде да видиме. Точко. Да видиме што пишува. Because every king deserves a stylish place for his essentials. Некој storage кутивче си. А, не. Не? Ова е нешто што го сакаше, вакво имаш више, неколку, ама вакво сакаше especially. Dungeon, ама не знам што е. Oh my God, че се? Да. Мириса на кожа до овде. 100% италијанско. Made with Italian design, detailed finishing, original packaging, dungeon process, a signature of those men aiming only for the best. Многу добро мириса. О, колку мириса. Има, yes! Има пауч за ситни пари. На сите модерни чесиња ми фалеше само ова. Ајде, отвора и друго нешто има што сакаше. Друго нешто има. Подкрени се нагоре. Дојди, подкрени се. За кеш има. За кеш, За а кеш. За картички? Да, fun fact, ја изгубив картичката словенечка во Македонија. Не знам како. Ама, многу е јако. Само меко е, страх ми е да не е нежно. Прејако, има се. И е мала, прилично. Ова е win најголем. Иако идеално не може да има. Значи, card holder, NFC protection, кеш, ситни пари. Ова, ја мислам не можеш да го топнеш. Озбилно. Не можам друго чесе да ти купам више, а? Да. Тоа го рече и за претходното чесе. Тоа, ама и чесе многу јак поклон. Мислам, никој не си, барем ја никој не си купувам чесе, ама чесе секогаш убав поклон. Ова е многу јако. Одам да го наместам сега. Ова е број 2 или број 1? Не, ова е број 1. Капата оди на 2, а? Да, ова капата е bullshit. За ова. Да љакнеме малку вода. Тоа е тоа. Пијте вода. Let's see, е, вака ќе правиме. И кој ќе падне прво? Извлечи си, please. Леле. Еден. My God. Да видиме, what does it say? A little something to keep your future adventures looking even cooler. Добро нешто, зашто не? Мислам, чесото, не верувам нешто воопшто. Не, не може, ова нема да го топне чесото. Наочари? Наочари се осеќам. Oh my God, Тони Старк наочари? Ајде да видиме, пробајќи. Ја. Се надевам дека ти се баш. Па и јас се надевам. Значи, многу ми е широка главата. Тешко, how is looking, ама... Чекај да видам. О, добро ти стојат. Напред овде не се шират многу? Не, и не се шират ич. Сигурно? Да, чекај, застани право на камера. Не, право со фацата вака. Не, не се шират, убави ти се. Тони Старк наочари. Бум! А сега поофицијален кадар за анбоксинг. Зошто и Теди со мене? Затоа што имаме заеднички анбоксинг. И мислам дека ова е најголемиот шопинг хол, мислам дека во животот наш. Ама и во животот наш. Да, многу работи има. Наеднаш олку немаме никогаш земено. Не знам колку се гледа, имаме една, две, три, четири, пет кутии за анбоксинг. Така да, затоа што има многу, а ти знаеш која која е? Да, ова е твоја. Затоа што има многу работи, одиме на брзина само да ви ги покажеме. Тука имаме. Имаме matching hiking shoes. Многу јаки, водоотпорни. Да. Со контрагрип, со се. Со плаво. Тука се гумирани. И твоите се, да видам? Исти. Да, само као женска верзија, малку по light touch имаат. Е, посветла е плавата. Да. А сега Добро, тоа оди на страна. Одиме на првата кутија, нашето lucky unboxing. Ножен. Скалперче, да. Ха, прво сметката. Ха! Не може. Ево, ова е омиленото, мислам дека од се што има овде. Мини копија од Трионда. Не копија, е од Трионда. Ама мини, да. Мини модел. Мини модел, да. Од топката што е за светско првенство. 2026, моментално. За на плажа, во следните влогови има да биде лудило со топчево. Прво имаме Adidas шорцеви со Adidas мајца. Многу убаво му стои. И има исто со овие и Adidas дуксер. Некаде, ама ќе видиме каде. Ќе се полне после. Ќе се појави сигурно. Значи, многу. Дукс и шортс за Puma. Да. И овде има вакво еластиче и многу убаво стои. А ова што е? Аха, као шушка. Да. Јако. После имаме. Овие мајци ја ги одбрав, значи многу ми се свиѓа. Едноставни се, ама многу убаво изгледаат. Чекај да видиме. Да, убави се. Jack and Jones. Црна и бела мајца. Со тоа што тука има, да, детаљи. Со школка. JJ Studios. Jack and Jones исто, мислам, има комплет. И дуксе. Еве го горниот. И тренерка. Тоа е горната мајца што оди со овие тренерки. Да. Win. Ова е за вежбање. Under Armour шорцеви. И најакото. Од мето омиленото. Омиленото, значи. Омиленото после топчето. Бум! Нови Crocs, baby! Тоа е тоа. Crocs никогаш доста. И најака колекција имам. Едните ми се made in China, а овие се made in Vietnam и имам едни што се made in Bosnia. Значи, врв. Многу се јаки. Кутија број 2. Вандо дира, вандо мета. Stop it. Get some help. Опа. А еве третата исто морска маичка. Ја заборавив. Jack and Jones. А сигурно е ист, во ист стил е со овие. Да. Сигурно. Да. Само е убава вака светла. Да. Еве го мојот шортс. Да. Што оди со дуксарчето. Значи, исти вакви маски на детали. Тука имаме, има и во Lidl, ама го зедовме да го праваме, Clear Whey. Протеин, ама не е како млечен или чоколаден, него е како сок. Овој мултивитамин, имаме iced tea и со зелено јаболко. И се пие како сок, не е толку густ. Еве ги моите hiking панталони. Панталони за планинарење. Да. Win. Да. Еве ги позади. И ова мислам дека е и, да, и ова е јакната од Тери. Јас имам иста. Само поголема. Ха-ха-ха-ха. Многу убава боја. Многу јак и водоотпорна е. И од внатре има вака некој, не знам дали се гледа, некој патерн како honeycomb. Еве мојата маичка. Килиманџаро, да. Да, и Многу јака. Од маичкиве се, не знам дали се памук, не верувам, но се многу, многу удобни се, многу се растегливи. Мислам, имаат процент од памук, ама не се скроз памук. Ајде. Ова е твоја, валјда. Оу, каков сет. Искрено, пинки, пинк. Каков Барби сет, респект. Една. Ја, многу фенси маиче ова. Една и уште една. Многу фенси маиче. А ова е... Тоа се исто мои хеланки. Доле овие, знаете, вака што се широки, а горе се тесни. Како ѕвонести панталончиња се. Oh my God, еј, ова е искрено јако. Е, чекај, мојот, а, не е тука. Не е тука. Hydro Flask термовче. Многу е јако. Да. Многу е јако. Стварно квалитетно. Да. Главното за хајкинг. Да. Хајкинг ранец. Не е многу голем, не знам колку литри има. 20. 20. Ама и не ми треба доволно е голем, да, доволно е за да не ми смета и внатре има милион предели. Океј. Класичица, папучи Adidas. Еве го. Еве го моето термовче. Сиво. Уин, исто како ова. Да, само друга боја. Да. Меч. Многу се јаки. Еве мојата, да, да. Заедно со маичката да ја покажеме. Уин. Еве ги. Уин, уин, уин. Исто е растегливо. Е, сега моите панталони се малку пофенси. Искрено. Може да доле се отвораат и се прават во шорцеви. За панталони за планинарење. Да. Еве го дуксеро што го чекавме. Е, да. Ево, многу ја. Убаво му стои. Оди заедно со шорцевите и со маицата од претходно. Да. Креатин. Протеини. А, дукс уште еден. Ова е Пума. Така е као oversize. Compression shirt од Under Armour. Да, Under Armour. Да, бенгер шорцеви за вежбање. И еве го дуксерчето преска што ги покажавме тренерките. Да, од Jack and Jones. Да, и заедно со маичката. И има уште две маички, Jack and Jones. Една црна, една бела. Со маички си stacked for life. Па, бога ми, со маички сум баш stacked. Ама по-спортски haul, искрено. Мислам, спортски продавницата. Така да сега одиме да вадиме... Фала ви за вниманието. Да, фала ви за вниманието. И сега одиме да вадиме етикети и да фрламе ѓубре. Се има намалено, снимих. Загрев е. Тажен си? Не, среќен сум. Среќен сум затоа што открив дека има парфем во едни. И ја мислам тоа ќе топне све кога ќе го видам парфемот. Само да е летен да можам да го носам сега. 19. И она е многу големо, 22. Да. Едвај се затвори тоа, искрено. А, конечно, да видам што пише? Малку потежок. Поклон. Let me see what's written. Summer fit upgrade loading. Чекај да го фатам. Да, ова е едно од тие што чекам да ги отвориш. Ова... Пази, не го уништиш. Такво е папирасто, можам да го скинам? Не, не можеш да го скинеш. О, некоја добра панталона. Некоја добра панталона е сега за... Не кажуваме каде се влоговите следни. За лето, поточно за јуни, ама е Шпанија. Уу. Бермуда, J&J Company. Немаш бела. Бела немам. И се свиѓа што е loose fit, што е џорт, што не е она. Се надевам дека ти е точна, со сите, со другите што ти се е иста бројка. Сигурно, па и loose ми се, мислам дека и џортсот класични, не? I guess. Сега ќе. Иначе во акција се више пижамите. Пижамите според Теди Гачи. Не, не, не. I like them as пижами. Да видиме онда уште колку дена имаш. Уште малку. Г, Г. У. Г, Г. И на За маицата, во акција? За маицата нема да коментираме. Добро, маицата е малце во офсајд, ама Win. Г, Г. Многу добро ти се. Респект, ама за сега пак ми е број 1 чесето. Многу ми се свиѓа. Два? Ајде, еден, два и три број. Број 1 е чесето. Број 2 е чесето и број 3 е чесето. Не се спие. Денес сме цел ден зафатени и мора рано да се отвори поклонот. Зборам као Бетмен. Oh. Get to it. Не. Се немате. Не може да немате. Сега ту права направена само. Да, 9 и 10 се маиците. Ама да го изведам? Значи ги има вратено ливчињата да му се исушат. Ова 100% го имаш ти направено. Yes! Кој број? А, мех. Yes! Oh, what the fuck, за колку онакво има? Еден, две, три, четири, пет, шест, седум. Ова е... Не знам како се вика. Кутија за часовници. Да. И се не натре. Ова е top of the top поклон. Дали сакаш во истиот момент да го испрезентираш поклонот од Иван и од Наде што го Да. Мислам, ќе бев по-excited, ама више добив ваков поклон. Сега ќе ви го презентирам. Ова е поклонот од Иван и Наде за роден ден. A win. Да. Win. Сега имаш два. Сега имам два. Ама имам доволно сатчиња за двете да ги наполнам. Зашто претходно ми седеа на разни места. Многу респект. Додаде иста шестка? Како успе? Инаку не знам дали кажавме во видеото, деветката мислевме дека извлековме два пати деветка, ама еднаш било шестка. Така да, сега додадовме една шестка. 17. Е, него прво. О, да. Хефти е. Да видим што пишува. Yes! Да видим што пишува. Yes! Не знам. A scent that matches your energy. Yes, парфем. Yes. Е, ова може да го топне. Често, ама не верувам. Имаш више од оваа колекција. Тие со јакничето што се. О, да, оди се мега. What? Кај ти има ова текнато? What? Да, го имам лимони и го имам Mandarin Sky. И Sky Elixir. Ама овој не знам како мириса. И ја не знам. Не, мислам, ги прочитав нотите, ама не го немам мириснато. Изгледа јако. Да го видиме. Искрено. И е проѕирен, ама сега, како ќе го мирисаме? Ајде да видиме. Кутивчево е прејако. Јако. Бум! Добар. Да видам. Ги имате нотите тука. Како ништо до сега. Да, многу е убав. Нема, не ме асоцира на ништо. И е неутрален. И има жолта јакна. Да, ама не знам како да кажам, не Made in Dubai е секако. Не става United Arab Emirates, него Made in Dubai, United Arab Emirates. О, ма добар. Живи све добар, браво. Овој Mandarin Sky не ми се свиѓа, нити обични, нити еликсирот. Лимон е окей, ама е... Ама не го оставам. Не глумам за во теретана, ама држи само сат време, така. Као дезодоранс. А ова е добар, онака. Убав парфем, генерално, асоцира на YSL, што се линијата Y Myself, на можда Dior Sauvage. Не, на Sauvage, не, да, Sauvage е многу зачинет. Ама таков офис, ама не мора да значи. Може да биде и летен. Летен е. Да. Тоа е checked. Да. Win. Win, yes. А сега се спремаме за, може по аутфитот да претпоставите. Се спремаме за на плажа. Така да одиме да видиме како одат припремите, ама прво може да го тестираме денес парфемот нов, што купи Тери. Така да, да видиме како ќе издржи цел ден. Добар атомајзер има. Еве ги торбите. Поделени си имаме две, за да не се тегнеме со една тешка. Ама, кога ќе стигнеме на плажа, ќе ви ги презентираме сите состојки за добар beach trip. Така? Уште што заборавивме. Што? Да, наочарки одиме. Пум. Тоа е тоа. Сликите покажи ги. Тоа е тоа. И презентација на најјаките обувки за на плажа. AKA Crocs, AKA Crocs Classic Clogs. Подобра обувка за на плажа не постои. Значи, и ги ставате нормално во спорт мод, за да не се утепат по камења. Времето е на наша страна. Можам да кажам и дека е пријатно, нели? Пријатно е скроз. Пријатно е, не е многу топло. А морето е топло. Само што излеговме. Само да, само што излеговме, може уште ни е свежо од дома дека сме под клима. Ама ќе видиме како ќе биде, we'll keep you updated, не се секирајте. Има многу музика, не знам дали ме слушате добро. Ама моравме прво да јадеме нешто пред да одиме да пливаме. Што имаш нарачано? Simply the best, а? Едвај чекам да јадам. Едвај? Да, нарачавме бургери, така да кога ќе стигнат ќе ви ги снимиме. Бум! Јас имам пилешки. Главната има барбекю бургер. Многу убав. Win. Ми да ги демолираме и едвај чекаме на плажа да одиме. Едвај. Ова е сетапот. Нема многу гужва. А сега да ви презентираме што имаме. Нормално. Кутија за наочари и наочари. Маршалот. И хидрофласк. Првиот хидрофласк по правило секогаш е со вода, а вториот е со iced tea. Ово е со iced tea, а ово е со вода. После. Ти више се сунчаш? Не, ти чекам. Не чекаш? Мора да ме чекаш да завршам презентацијата за сите фанови. SPF. За мето, SPF. За мене, SPF за Теди. Ова одиме да го пробаме сега. Водоотпорната маска. И тука као сите битни ствари, чесек, да, клучеви и така натаму. Тоа е тоа, а? Да. Добро, искрено, lightweight сме. И ваков кейс за наочарите. Да. Чиста е водата. Крокс затоа што има камења. Ладно ти е? Не, ама дуска е, се плашам. Не знам како ви се гледа преку маската, ама би требало да се гледа окей. А како се слуша, појма немам преку маска. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I might not wanna say too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. Сега малку се сончаме. Многу се сончаме. Многу? Многу е добро. Предобро е температурата. И на морето и надвор. Да, и нема гужва. Многу е убаво. Да. Ваму има вакви бетонски. Бетонски? Има бетонски сталаци за чадор. А, да, да. И као се фри за цела плажа. Само чадор. За да не треба да копате по песокот, по камењата, по тревата. И си носиш само чадор и си го земаш тој и си го местиш. Јасно. Уин за Словенија и за плажите нивни. Респект. Ние одиме сега да уживаме. Се надевам дека уживате и вие. Со секој поклон се поише се радувам и поише се тажам. Затоа што иде крајот. Ти се трошат? Се трошат. Ама nevertheless, одиме. Не, не така. Малку во октава. И кој е сега? Ова е lucky one. А, да. Ја кој сакам, бе? Па така, затоа треба да влечеш. Ова е осум или infinity? Срце е тоа. Осум, еве го овде, одма. Што ми пиша? Lightweight. Да видам што пиша. Another vibe, another mood, another level of cool. Као нешто за јадење. Како бе не се паѓаат бе тие што ми се exciting? Ао, Добро, па чекај, таков е наративот на причата со поклоните. Значи, најдоброто за на крај. А, кој си има овде? Начари колку сакаш, а? Во една стаја едни начари, други каде? Ко прашаме. Овие не, овие се други. А, други. Друг вид. Овие се со стакленци. Не се исти. Со какво стакленце? Со плаво и со жолто. Г, Тони Старк. Овие се мали, ги гледам од сега. Не се мали, исти се ко другите. Е, па значи тие се мали. Хејтер. А овие мислам дека се добри. Обичен хејтер си. Овие мислам дека се. Не можам, многу големи бројчета. Е, овие се тоа што треба да биде. Овие се тоа што. Така, а, гледаш? Мислам, не, сите убаво ти се. Не, јас сега се кажам. Не Овие се тоа што треба да биде. Не знам. Пишете дали се мали или големи овие. И тие другите.